Во последните две години драстично е зголемен бројот на отуѓени градежни парцели наменети за домување на територија на Општина Штип. Градежни парцели наменети за домување најчесто се продаваат во периферните населби од градот. За домување најмногу парцели се продадени во Штипската населба Баби, додека пак за колективни згради во населбите Дузлак, Пребек и Синјак. Во периодот од 2021 година па до сега во Општина Штип се издадени вкупно 20 и односно се спроведени вкупно 21 постапка за отуѓување на градежно земјиште по пат на јавно надавање за земјиште кое што обработува, односно има намена од група на класа на намени А или индивидуални и колективни стамбени згради. Од вкупно 21 постапка кои што е завршена и е склучено договор за отуѓување на градежно земјиште, 8 од постапките се однесуваат на земјиште на кое што е предвидено да се изградат колективни стамбени згради, а останатите 13 постапки во кои што се склучени договори за отуѓување на градежно земјиште се со класа на намена од групата А1 или домување во индивидуални стамбени згради. Најмногу договори за купопродажба има во 2022 година, од кои најмногу, односно две четвртини, се нови станови. Најчесто странци купуваат станови во Штип. До сега во овие два месеци од 2024 година општината има наплатено околу 18 милиони денари, а бројките во претходните години се во 2023 64 милиони денари, а во 2022 најмногу 73 милиони денари. 73,5 милиони денари. Тоа се должи на тоа што во 2022 имам обработено најмногу предмети за купопродажба, околу точно 955, од кои 400 предмети се за купопродажба на станови. Инаку, поради изборите, во моментот нема продажба на градежно земјиште со намена домување на територија на општината. По завршување на изборите, предвидено отуѓување на градежно земјиште за изградба на колективни стамбени згради во населбите Автокоманда, Дузлак и Пребек.